Во време на зависност од социјални медиуми, лајкови, шерови, мобилни, гаджети, трчање, брзање, полека, но сигурно, загубивме допир со себе и реалноста. Затоа, денеска го гасам мојот мобилен, зашто ми треба нормален, човечки мугавец со пријателите. Јас сум Жарко Димитријовски, а ова е Еден на Еден, сезона 12. Океј, имаш 1800 кубика и 122 коња мокиност. Имаш топ технологија што го прави секој момент од возењето супер доживување. Седиш натре и мислиш дека си во некаков си луксузен хотел на тркала. Ова не го очекував. Со самиот допир на волано чувствуваш дека ќе полеташ. Сите контроли ти се на дофат на прстите, а ти си диджеот. Ја пушташ својата омилена песна и го имаш најдобриот момент во денот. Ако купуваш хибрид, купи Тойота. Ти ја возиш, таа се полни, ти возиш уште подалеку. Да, тоа е Тойота Corolla Седан Хибрид. Најомилената, најзабавната и најпродаваната кола во светот. Совршен избор за денешната епизода, затоа што ми гостува едно од најзабавните телевизиски лица од целиот регион. Ако денеска ви фали доза на позитивност, хумор и добра забава, тогаш имаме се за вас. Господин Зоран Кесич е денеска во Еден на Еден. За тие што не знаат, Зоран Кесич е еден од најпопуларните, ако не и најпопуларниот водител телевизиски во регионов. Има емисија која се емитува низ Балканот, се вика 24 минута и е една од редките политички сатири, би кажале. Ако сте гледале Джон Оливер, порано Джон Стюарт и нивните емисии, ова е нешто многу слично, а доколку не сте го гледале Зоран Кесич 24 минута, погледнете го и ќе видите за што се работи. Оние што го гледале, му се големи фанови, а меѓу нив сум и јас. И денеска е тука токму тој Зоран Кесич, но заради коронава го имаме на екран. Кесич веќе се вакцинираше, заврши работа. Ти беше ли страв? Не ти беше страв? Која вакцина ја прими? Јас сам примио и моја супруга заедно смо ишли, примили смо кинеску вакцину, која е тада једина била у понуди и ревакцинисали смо, дакле две вакцине смо примили и сада сам имун на све болести, ништо не може да ми буде уопште, никад. Ништо никогаш, готово. Ништо, не могу да се разболим уопште. Мислим, мени жена каже, немој да причаш глупости. Наравно да можеш да се разболиш, али ја желим да верувам да сам сада потпуно неуништив. Аха, и промени нешто во начинов на живење? Не промени ништо. Вакцината, само ја сам добио вакцината, две вакцината сам добио и ништо мене није болело, ништо, нити се ја плашим тога. Не. Ја се само плашим када треба да дајам крв у добротворне сврхе и онда мало паднем у несвест. Али вакцина не боли ништо и наравно да су мене многи осудили због тога што сам примио вакцину, јер само вакцина не постои од једне болести, знаш кој е? Глупости. А, точно така. Така е. Тоа нема кинезите да го измислат. Нема кинезите, не могу да измислите вакцината на глупост која е завладала на светот. Така. Е, чекај се, види, кај вас колку се вакцинирани, колку илјади вкупно? 20% становништва е до сада вакцинисано и треба још да се луѓи смо стекли имунитет да нам корона не може ништо. Е, види сега, кај вас 20%, кај нас колку се вакцинирани вкупно? 400, 500 луѓе? Колку? 1000? Па, али ево, ми вама помажемо, ми шаљемо вама неке контингенте вакцина. Јас сам видел да е еден велики камион и унутра една мала кутица као поклон. Ето, од нас за вас една кутица, ајде нека е со срећом. Живите, браќо! Така е. Така е. Кај нас до пред некое време имаше Кесиче една поделба на предавници и патриоти. Тоа долго време траеше, некои 7, 8, 10 години. Арно, ама гледам дека и кај вас почнува тоа така да се изразува. Од една страна предавници сте, од друга страна патриоти сте. Дај ни една моментална слика за општество во Србија. Што се случува? Па, мислим да тоа не е само ексклузивно за Македонија и Србија. Сво се луѓи деле на патриоте и издајнике и олако се тако бацамо со тим
pojmovima. Najviše volimo da nekog stavimo na neku pucu. Eto, recimo, mene i moju, našu emisiju često vole da stave na policu, mi smo kao izdajnici Srbije, mi smo Soroš, mi smo NATO, mi smo Amerika, mi smo, ne znam, Ku Klux Klan, mi smo ovo, ono, a mi nismo ništa od toga. Njima je lakše da nas pljunu ako nas stave na to vidno mesto. A ne, pošto ne znaju zašto da nas uhvate, pošto nam je emisija super, onda oni nam kažu, e, vi ste izdajnici. Ne. Mi nismo, mi smo patriote koji kritikuju ono što ne valja i naša deca živjela lepše ovde u našoj zemlji. A znaš šta još kažu? Kažu, niste dovoljno veliki Srbi zato što ne mrzimo komšiluk. Znači, kako tako? Ti si dobar Srbi. Ako mrziš komšiluk, pa gde to i pa sa komšilukom treba da si u najboljim mogućim odnosima, razumeš? Čekaj, znači ne treba sega ti da dojdeš vo mojava emisija? Ne sme? Ma to je, tako je, između ostalog. Dobro, ali to nije, Makedonci, ne postoji u Srbiji taj neki odnos da su Makedonci naši neprijatelji, to nikad nije bilo. Naši neprijatelji tradicionalni su Hrvati i Albanci. Tako. To su. Sve ušte sme dobri, znači sve ušte se sakame, volimo se. Sakame se mi odavno i još ćemo da se sakame i moja, jedna od mojih misija i privatnih, ali i kao emisije, da se sakame što više i više mi komšije u okruženju. Ne na nivou pravljenja neke nove Jugoslavije, nego na pravljenju dobrog komšiluka, da se posećujemo, da se viđamo, da ja vama dam kajmak, vi meni rakiju, ja vama, ne znam, festival Exit, vi meni Ohridsko jezero, ja vama gutu, vi meni, ne znam, šta ja znam, strugu. Ja recimo, ja jako volim jedan mali gradić u Makedoniji, strugu. Da li si nekad bio u strugi, komšija? Ma kako ne, komšija, pa ja tamo boravim svako leto. Ja sam godinama letovao sa porodicom na Ohridski te izvori. Aha. I posebno sam voleo da obilazim i manastire. Sveti Naum, Sveti Kliment, Sveti Jovan Kaneo. Jako volim atmosferu Ohrida i te kako da kažem, te tradicije tih manastira starih. I ima šta da se vi i poseti u Makedoniji. Kesić, mnogo go sakate Ohrid od Srbija i ste česti posetitelji. Posledan pat, koga si bil vo Struga posledan pat? Koja godina? To je bilo davno. 80. godine su u pitanju, kada sam još sa roditeljima odlazio na more, dakle neka 89. možda. Kesić, da ja popravime ta nepravda, koga će završi ova, koga će se vakcinirame i nije, da ni dojdeš. Vrlo rado, vrlo rado. Nisam dugo bio u Makedoniji, a voleo bi i ja sam tada kada sam dolazio sam mnogo bolje i znao makedonski jezik, jer smo imali tamo naše drugare u Makedoniji i evo i dan danas znam recimo kako se zove na makedonskom čamac. Aha, kako je? Kajče. Tako je. Kesić, voušte nešto, da rečem malce kako da kaskate, kako da ne imitirate voušte nešto. Nije pred nekoje vreme, pred 7-8 godini, negde 10 može bi, počevme spomenici da gradime. I tako izgradivme mnogo spomenici. Stavivme 1, 2, pa 3, pa stavivme 10, 50, 100 spomenik. A sega vije napravivte tako isto jedan golem. Ako nije go imame Aleksandar, vije go imate Stefan. Tako li je? Stefan Nemanje, vidi komšija sa spomenicima, kaže se male dece i spomenika nikad dosta. Tako da, mada i ovi što nam prave spomenike i vama i nama, istovremeno kao da nam prave i malu decu. Tako da, vi imate više starih, odnosno novih, tradicionalnih, prastarih, novih spomenika u Skoplju, ali mi smo se fokusirali, imao jedan, ali baš pogolem. Tak. Naš Stefan Nemanja. Visok je 24 metra. To je kao jedna Godzilla od spomenika, ogromna, koja zaista mora ovako da se gleda. Aha. To je nevjerovatno i to je najveći spomenik u ovom delu. Mi volimo da se hvalimo da nam je sve najveće. Da, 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 da. Mada to često nije baš istina. I kako se osjećaš pogolem Srbin? Koga go stavivte Stefan Nemanja? Osjećam se tako da ga nisam video pogolemog Nemanju uživo,
nego sam ga samo video na televiziji i na slici, zato što izbegavam te delove grada koji se ulepšavaju od strane ove aktuelne vlasti. Oni ulepšavaju tamo kod reke Beograd na vodi, pa ulepšavaju Trg Republike tako što sklone sve sa Trga Republike, samo ostane jedna gola površina nepotrebna, onda ulepšaju staru željezničku stanicu tako što postave po golemog ovog Stefana Nemanja ispred nje da se željeznička stanica uopšte ne vidi, tako da izbegavam da uživo gledam i sve više se zatvaram samo u svoju kuću i tu imam svoje bliske ljude i ne gledam mnogo. E sega, kaj si zatvoren sega? Vo koja kuća si? Sad sam u mojoj vikendici na tajnoj lokaciji, ne smijem da otkrivam mesto, da ne bi moji brojni fanovi došli ovde da se slikaju sa mnom i da me ljube u obraze i nos. A ne daj Bože, možda nevakcinirani? Uf, ja se vrlo čuvam i pazim i to preporučujem svima od početka ove pandemije da se pridržavaju svega i maske i vakcine i tako dalje. Jer što pre ovo prođe, pre ćemo moći normalno da dišemo, da se guramo na koncertima, da kašljemo i da se grupišemo sa ljudima. To nam je svima u interesu, valjda. Pa, apsolutno, koji ne bi sakal da se grupira sa ljudima, mislim. Da. Кесич, одиме понатаму. Не знам дали знаеш, ние имаме проблем со бугарите. Имавме проблем со грците, па го решивме некако тој проблем. Они не ни го признава името, па го сменивме името. Па сега бугариве не ни го признава јазикот. Па не знам што ќе се случува со тоа. Али да те прашам, како е вашето искуство со бугарите? Можеш да ни кажеш? Па некако ми со бугарима имамо тоа некако традиционално да бугари увек ти забију нож у леѓа. Znači, u jednom ratu ste saveznici, posle par godina oni te napadnu. Tako da, nemamo baš neko poverenje u Bugarite, ali nisu u top 5 listi naših neprijatelja. Nisu Bugari naši veliki neprijatelji, nisu nam ni neki prijatelji, prosto onako ih tolerišemo. Kao tu su, ali ono, ne diraj me, ne diram te. Nemamo nikakvih emocija velikih prema Bugarima, izuzev toga što su naše neke estradne zvezde jako popularne u Bugarskoj, tradicionalno od Lepe Brene, preko Cece, Vesne Zmijanac. Dakle, Bugarska je zaista meka i utočište i dan danas kad je ova pandemija i dalje neke naše estradne zvezde odlaze, tezgare tamo, pevaju u nekim bugarskim klubovima. Nikad mi nije bila jasna ta ljubav Bugara prema našoj muzici, jer bugarski pevači ne dolaze u Srbiju, ja ne znam, nije bugarsku pevalju. Točno tako. A ovije polna tamo 5.000, 6.000, stadioni, diskoteki. Имаш некој совет за нас во односов со бугариве или тоа е советот? Најдобро е не дирај, не дирам, идемо дајле. Тоа е тоа. Не размишлам многу о бугарима, али еднакво не размишлам ни о румунима. Така да не се тоа неки комшилук кој е мене битан. Дакле, мене кој е битан комшилук е комшилук кој е некада бил у истој земји со нама. Дакле, мој комшилук су Хрвати, овие Босанци, Црногорци, Македонци, па чак и они горе Словенци. To su moje komšije, a ove drugi su stranci. Dakle, ti mi nisi stranac, ti si komšija, a Bugarin mi je stranac. Iako možda bi Bugarina čak bolje razumeo tebe, jer jezik je ko srpski sličan. Uživaj во еден на еден со Good Nature. Направи си навика за чај и чувствувај се многу подобро. Мала промена за голем резултат. Во светот, создаден според потребите на возрастните, два малечки херои решаваат да се погрижат за децата. Носите му е постојано затнато. Марко, за чисти носиња. Од креаторите на Бекутан. Моето го мачи стомачето. Кико, за мирни стомачиње. Бекутан, Kids Sweets. Во аптеките близу вас. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреба или несаканите дејства на медицинското средство, консултирайте се со вашиот лекар или со фармацевт. Од многу обврски немам време ни за децата. Но тука ми помага мојата тајна.
готвейки за нив, ги правам срикни и здрави. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Треба да платам струја, вода, телефон. Ако займам од ПЕО, ќе има проблеми еден тон. А во банки има гужви милиони. Треба брзо, лесно, сигурно, пари на број. Без губење време, без чекање стој. Да завршам работа кој 1, 2 и 3. Од дома се да следам, знаеш такви луѓе ти. Преку телефон и нет, цело време достапи. Продавниците за пари, сегде се отворени. МВРФ, МВРФ, СЕМ, најдобри. Слушни жаре што ти збори во М, кеш аплицира и си. Стариот алат не е за нови проекти. Донеси стар или расипан алат. Избери нов со попуст до 20%. СБДМК. За тие што создаваат. Павлака. Со мокен вкус и здрави состојки. Во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно. Храни се здраво. Со секој изгрејсонце се раѓа нов ден, а денот... Денот е најубав кога почнува дома. Онаму каде што си сигурен, безбеден, среќен. Затоа сме тука. Golden Art. Дом, не само стан. Во секоја ситуација, ти остануваш на ниво на задачата. Комбинираниот Garden Fresh фрижидер од горење може да ги пренамени фиоките за месо и риба, за да можете да ги чувате овошјето и зеленчукот подолго време свежи. Горење. Маврово. Чист воздух, авантура и забава. На смевката доаѓа веднаш после првиот залак. Во нова амбалажа. Млекара Јока. Размислувај природно, храни се здраво. Ева го Столе. Во боите на Пакомак се упатува кон целта. Никој не може да го попречи. Силен пробив. Моќно движење. Дали ти има пол погодок? Гол! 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 Столе успешно рециклираше во корпата на Пакомак. Тоа е број 1 во маалото. Игра чисто, одговорно и се грижи за својата околина. Ова е причината поради која што јас готвам. Која е вашата? Ново од креаторите на Бикутан. По продукција на Алкалоид. Од септември првача. Не знам дали е спремно. Оги, умно растеме заедно. Kids Vids во аптеките близу вас. За љубителите на екзотичните вкусови, денес пијам нешто различно. Зелен чај со ѓумбир и куркума се развира од Good Nature. А ако сакате нешто поразлично, поинтересно, набавете си Good Nature зелен чај со ѓумбир и куркума. Март пак е месецот на жената и во МКЕШ имаат промоција што совршено одговара на овој повод. Секоја недела 500 добитници на сваровски ланчиња за одобрен кредит. Значи одете на mkesh.mk и ќе дознаете повеќе. mkesh.mk. А замислете живот без квалитетно брашно. Тоа што значи нема мирис на топол леб дома, нема кифлички, нема погачи, торти, пици.
Ама најдобро да не замислувате, туку да си набавите количина од омиленото брашно, се разбира, моето брашно од Кадино, зошто бидејќи е незаменливо моето брашно од Кадино. А кој е голгетеров кој вас? Кој е MVP-то? Тоа е веројатно Александар. Мака. Па еден човек. Еден човек. Код нас е Вучич е и председник, и секретар, и премиер. Он е и премиерка, он е и кралј, он ти е све. И председник кућног савета. Тако да, он се тако поставља да се пита за све и тиме сваки дан крши устав, јер уставна овлаштјења председника су врло ограничена, малте не протоколарна. Значи, дочекује неке делегације, кад је нека приредба додели неки орден. Дакле, ради оно што је претходник Тома Николић радио. Zapravo. Ali mi smo naviknuti da on se postavio kao bogotac svega i tako nam je kako nam je. Mi ćutimo i trpimo. Dobro, mi ne ćutimo, mi govorimo ono što treba reći, ali što građani ćute, to je već pitanje za njih. Види, Зоки, не е само председател на Кукен Совет и едно друго. Мене ми делува и председател на Инстаграм, дека е голем инфлуенсер, многу голем инфлуенсер. Јесте голем. Jeste, po golem influencer, on redovno kači svoje objave na Instagramu, on voli da nam se predstavi i kao običan čovjek sa čašom vina, ali pazi, kaže, običan čovjek sa čašom vina u vinskom podrumu moga oca. Pa neko je lepo primetio da većina očeva nema vinski podrum. Nema. Da nisi baš običan čovjek. Ne. Ja bih volao moj otac da ima bilo kakav podrum, pa da mogu da stavim bicikl tamo. Moj otac nema nikakav podrum, a kamo li vinski? Moj otac da ima bilo kakav podrum. Ja bi lično stavio nekoliko flaša vina i nazvao to vinski podrum. Така е. Со две флаши. Ако е. Одлично. Слушај, ја мислам дека он да би можел, да би му било дозволено, би примал и брендови да се рекламираат на Инстаграм странава. Кога јаде граф, кога не знам, други работи. Мислиш дека има иднина во тоа после председништвото, кога ќе заврши ова председателствување? Да стане баш онака инфлуенсер? Да, ја очекувам он кога се скине с власти да постане блогерка. YouTube звезда. YouTube звезда. Замисли Вучич YouTube звезда. Ćao svima, evo налазим се у винском подруму мог тате и сада ћу вам представити неке нове сорте вина које сам пробао. Ово је Шардоне, ово је Малвазија, ово је ово, то је било за данас, а сутра ћу у новој објави вам приказати неке нове врсте, не знам ја чега. Дакле, ја му желим од срца да постане јутјубер и блогер и што пре да нам се скине за власти. Они бака прасе. Oni baka prase, da. Ne znam samo kako bi bio nadimak gospodinu Vučiću, jer kao ti kao youtuber, svi oni imaju neke nadimke. Ja ne pratim to, ali znam mladi. Znači, baka prase se ne zove stvarno baka prase, on ima neko svoje ime. Tako bi i Aleksandar Vučić kao youtuber morao da ima neko prase. Da. Neki nadimak. Ne može da bide A. Vučić ili da bide... Ali znaš kako, Vučić ima puno nadimaka koje stalno nas podsjeća. Evo. Zovu me ovako, zovu me onako, eno oni kažu da sam ovo, da sam ono. Tako da on može da menja te nadimke koje toliko iz dana u dan nam ponavlja kako ga sve zovu. Aha, znači jedan mesec da bide jedno, vtori od mesec da bide nešto drugo, pa treto. Ma da. Pa dobro, to je genijalno u stvari ovako kako ke razmisliš. You keep the audience engaged. Tako je, nikad ne znaš kako će sutra da se zove. Tačno, ali za toga treba da se uključiš pa da vidiš. Tako je. Otkrite kako će se Vučić zvati sutra. Kesić, a vi imate li vi opozicija vo Srbija? Imamo opoziciju, ali ona je bolesna. Aha, ima temperatura. Da, nešto su ovih dana, kad kažem ovih dana, mislim posljednjih godina su baš nešto im nije dobro i vezani su za krevet i preporučuje im je doktor što manje da šetaju. Što manje da šetaju, pogotovo da ne šetaju po Srbiji i da izbjegavaju kontakt sa građanima, da ne idu ono od vrata do vrata, da kucaju, jer može da se proširi ta bolest i tako, nego samo da sede i najbolje, savjetova im je doktor da što manje se zamaraju, dakle što manje da rade, dakle da ne rade ništa, to je najbolje. Ali oni se poslušni se, mora da slušaju, sepak doktor je to.
I zbog mogućnosti širenja te zaraze ne preporučuje se da se međusobno grupišu i da se da prave neke saveze, jer onda može doći do širenja zaraze. Dakle, svako za sebe u svom malom ovom rovu ili bunkeru ili podrumu i odatle samostalno svaki za sebe 15 malih liderčića neka vodi svoj mali ratić i tako će sigurno uspeti da dođu na vlast. 100%, sigurno. A to je proverena taktika, proverena varijanta. No, svako za sebe, svako za sebe i još im se savjetuje da se ne podnose međusobno. Dakle, ti si jedan opozicioni lider je u svom bunkeru i sada možda bi on mogao da pozove ovog drugog da kaže kako si, brate, ali ti treba? Ne, savjetuje se da se mrze međusobno. I onda to je najbolja taktika, tako mogu raštrkani najbolje da pobede. Čekaj, znači vo drugive zemlji koga opozicijava se sobira, oni se budali. To nisu normalni ljudi. To nisu normalni ljudi. I oni vode međusobno neke svoje ratove. Nisam političar i nemam političkih ambicija, ali toliko je očigledno da je neophodno neko ujedinjavanje, ukrupnjavanje opozicije na nivou neke zajedničke želje. Ako je imaju, ako je nemaju, onda okej, sami za sebe. Ali ako nam govorite da imate neku želju, da srušite ovu vlast, jer valjda to je želja svake opozicije, pa onda se ujedinite na tom nivou i šta to želite da srušite? Šta je to ovo vlast što vam smeta? Napravite 10 stvari, to nam smeta svima i ovima koji su desničari i levičari i centralni. Jel možda se složite da vam to smeta? Smeta. Stavite te stvari, potpišite i zajedno. Ne. Znači to je svako na svoju stranu katastrofa. Katastrofa. Кеси, што мислиш ти, некако сеја на поозбилна тема, некако имам впечаток дека на Балканов како да сме во некое лимбо, како некако в исти циклус да вртиме. Еве, земја Србија, само нели имаше Милошевич, па дојда други, па сеја се луѓево што биле со Милошевич, сега се тие тука. Како да не излегуваме од циклусиве? Ти гледаш ли време у твојот животен век кога Балканов ќе излезе од оваа матрица на константен циклус луп? Па, Nisam siguran kakva je taktika da se izađe iz tih ciklusa koji se ponavljaju, izuzev da se neki normalni ljudi, a kad kažem normalni, mislim ljudi koji nemaju osjećaj mržnje u sebi, koji nemaju osjećaj, kako da kažem, da pru bilo koga zato što je nešto drugačije rase, seksualnog opredeljenja, nacije, da se drugom boju, dakle, da se ujedinjavanje takvih ljudi. Dakle, ovo što sada radimo je možda, mi ćemo sad upoznati, ćemo se nekad videti, pa ćeš ti možda nekad biti gost naše emisije, pravimo neke mostove, dakle, širi se neki krug normalnih ljudi i mora da se napravi komunikacija kulture, umetnosti, književnosti, sporta, ljubavi, znači, sparivanje novih veza. Dakle, ja to vidim kao mogući lek protiv zla i protiv kontinuiteta mržnje koje se usađuje u mlade, a putem mas medija, političara, zaglupljujućih tekstova u novinama, tabloida i tako dalje. Dakle, mi moramo da se borimo, nema, mi smo svesni da se ta matrica nastavlja i ponavlja, ali moramo da napravimo jedan krug normalnih ljudi i da svojom normalnošću širimo to i da i ostali postanu normalni. Da, zato što je normalno biti dobar komšija. Nije normalno stalno ponavljati da neko nas mrzi, da su naši vekovni neprijatelji i mi sad moramo njima da vratimo za ono što su oni nama, a prethodno smo mi njima, a onda su i ranije oni nama. Dakle, to nema početka i kraja. Dakle, ne zanima me šta je bilo ranije. Sećam se, poštujem tradiciju, volim svoj narod, patriota sam, ali sam pre svega roditelj i želim da mojim sinovima sutra bude bolje. A bit će im bolje ako prestanemo da se mrzimo i ako počnemo da živimo normalno. Jer to je u interesu svih nas, komunikacija, ekonomska, kulturna, svakakva. Dakle, ja sam za to da se, brate, dogovorimo, vi, mi, svi ovi u našoj, u bivšoj Jugoslaviji, da, brate, više od te budale koje nas svađaju. Dosadni ste bre, nećemo više da trpimo zaglupljivanje, hoćemo da živimo normalno, da se volimo, da sarađujemo i da se smuvaju Srbini i Makedonka i da imaju decu koji pričaju i ovaka i onaka. Imaš rakija koja će dojdeš, domašna, ti ja čuvam. Ene, avo, kujne ja čuvame. Znači ti samo dojdi. Hoću, kje dojdem.
Може ли малце да збориме за 24 минута? Каков е процесот на правење на емисијава? Таа оди еднаш неделно, си оди секоја сабота, цело време има актуелни теми. Кога почнувате да ја пишувате епизодата што се емитува во сабота? Кога трга процесов? Ми понеделком само се договоримо кога ќемо да имамо за госта, аналитичара и кој ќе бенд да нам свира. Онда уторком се најдемо, видимо шта е актуелно и набацамо неке теме, евентуално напишемо једну тему и идемо кући раније. Е, онда средом и четвртком имамо озбилно писање, оно, рецимо, од поднева па до увече, и среда и четвртак буквално ми напишемо целу емисију коју у петак снимимо. Дакле, петак снимање је само реализација онога што смо претходно заедно написали, ја ту емисију већ имам у глави, јер заедно седимо и пишемо, и није то да ја добијем неки текст, па у петак ајде прочитај. Не, него цела та емисија је већ проживљена кад ја седнем у онај студио, тако да због тога ја делујем тако убедљиво, јер је то, брате, моје. Сам сам то писао са колегама. Точно така. А како знаеш, како одредуваш дали е одреден пасус, одреден дел добар или не, знаеш, немаш публика пред која тестираш. Така? Нема такво нешто. Па немамо публику, али имамо наше искуство, веќе 8 година радимо заедно. Јако сам поносен на моју екипу, ми смо одавно постали много више од колега, ми смо пријатели, ми наше жене се друже, ми идемо заедно на летовање, славимо нове године и тако даље, деца се друже. Тако да, када се направи таква една близкост и поштовање и поверење у тиму, онда ми сасвим лепо можемо да проценимо шта нам је добро, а шта нам није. Тако да, нема ту... Само је питање на које материјале ми реагујемо. Некада догађаји нису много инспиративни и онда ни емисија није, бог зна како, забавна. Некада ми нисмо инспирисани, али када се уклопе коцките, када имамо забавне догађаје и када смо ми инспирисани, онда је то пример епизоде која је ишла синоћ, gde smo imali jedan spektakularan segment nekog ministra Tome Mone, koji imitira Vučića, kritikuje ove radnike, onog Drobnjaka, u želji da bude kao mali Vučić. I onda je to zaista spektakl, jer je to nama smešno, prikazuje karakteristiku ovih političara, jednog ulizivačku, kako da kažem, politiku, da se što više dvore onom glavnom, a ne bili oni išli više u toj hijerarhiji moći. Tako da mi možemo sami da procenimo šta valja, šta ne valja. А тоа кога ќе речеш вие, тоа сте ти и екипата од Newsnet, така? Тако е. Тоа смо Newsovci, њих има петорица и Сале Саничанин, наш редитељ, и ја. Дакле, Newsovci и ја пишемо овај сценарио, онда Сале то све посложи онако како се шта снима и у петак снимимо емисију. Само снимање је иначе са публиком, али већ годину и по дана нема публике због ове ситуације. Тако да сам сам са снимателјем у студију. Така е, така е. Е, сега знаеш уште едно прашање околу процесов. Што доаѓа прво? Прво ставате на папир, на хартија, пишувате се, па после размислувате околу дали ќе има тука некаква музика, дали некој звучен ефект. Како оди тој процес? Прво се става на хартија, па после режисерскиот дел? Прво се ставља на лаптоп, пошто не користимо баш много хартију, само ја користимо у туалету, а на лаптопу набацамо теме. Будале! И онда видимо... Будале! Видимо које су нам занимљиве за обраду, пишемо сценарио и после снимамо. И задача на Сале е тоа да го осмисли, да ти каже дека тука може добро да запееш, тука може добро да станеш. Не, тоа ја свете неке глумачке моменте ја сам то пролазим код куќе, а посао редителја е да раскадрира, просто да види која камера снима, да припреми ако у позадини имамо неке снимке, да види како ќе бенд и тако далје, просто ти неки технички детали о којима се ја не бринем. Па блазе си му, не делува многу тешко. Не делуе, заисто, нама то није тешко, нама е то задоволство и често размишлям како е баш привилегија да данас наш људи неки немају посла, многи немају посла, ови кои имају посла кукају и раде неке послове које просто морају да раде, а ја заиста од почетка каријере, од више 20 година, радим оно што волим и
što me uzbuđuje i što me često čini misija. Dakle, mnogo je više to od posla i mislim da to nije baš čest slučaj da neko to može da kaže da ima posao koji mnogo baš voli, a ja ovo baš dosta volim. Zoki, беше прво и, мислам, и други си имал работи од типот на ти беше класичен новинар, порано си бил други работи, не си бил од секогаш ова што си сега, еден вид како Джон Оливер, нели, тоа е шоумен слеш ньюскастер слеш whatever. Да. И имаш ли имаш ли моменти кај што онака буквално не ти се верува да си добро платен, да работиш нешто што толку многу го сакаш како што кажуваш? И едноставно не си имаш момент кај што си викаш, човече, ја заработувам од ова. Знаеш колку е тоа, вау. Да, па може тако да се каже, јер јесте чињеница да се ја зезам и уживам у томе, а зарађујем. Јер управо то што кажем, људи обично зарађују радећи нешто што, оно, посао је посао. Знаеш што кај каже, посао је посао, па ради, па чути, битно да има, знаеш. Али ја ово стварно волим, али не чуди ме одавно што зарађујем од овога, јер просто свестан сам квалитета наше емисије и раних емисија која сам радио са другим екипама, тако да сам ја већ дугогодишњи ТВ професионалац и кад се сад сетим, па ја сам са 18 година почео да радим на телевизији, Студио Б, као репортер, а сада имам, у јулу ћу да наполним 45. Значи, то је 45 минус 18... 50 години! Колко? 50 години! 50 година радим на телевизији, да. Раде на телевизији, тако да није лош, није лош. Okay. I mislim da nije ovo posljednja forma kojom ću se baviti u svom televizijskom kursu. Jedva čekam da vidim šta će to biti što ću raditi nakon 24 minuta. A ovo je više interesno. Da bi imal budžet nekakav, uslovno rečeno, neograničen, što bi napravil sa takav budžet nekakav? Što bi ravotal? Miniserija možda? Bi pravil nekojaš takvo nešto? Serijski film da snimaš? Da. Serijski film. Meni je san bio, kad sam bio klinac, da završim fakultet dramskih umetnosti i da studiram režiju, filmsku i televizijsku režiju. I dva put sam pokušavao i nisam uspeo da upišem. Drugi put sam bio prvi, ali ispod crte. Dakle, i mnogo sam se razočarao, jer mi je bio nekako idealan posao da ja pravim filmove. Naravno da mi je karijera otišla u drugom pravcu novinarstva i TV autora i tako dalje, ali dalje je ostalo to negde da tinja ta želja za pisanjem scenarija, mislim sad pišem scenarije za TV emisije, ali da pišem scenariju za neku seriju ili film, tako da je serija nešto što bi me privlačilo, takođe sa ovom ekipom s kojom radim 24 minuta da pravim, a nevezano za to i jedan san koji mogu da otkrijem je, evo imam stripa, volio bih da pišem scenarija za stripove, zato što sam veliki fan stripova, a stripovi su mnogo slični filmovima, kadriranje i scenarijo i likovi i radnja, tako da bih ja možda pre serije i filma da napišem jedan scenarijo za strip i da imam jedan strip u svojoj biblioteci stripova i da kažem, e, ova je moj. A koji bi bil žanr od Zoki? Što bi bilo? Detektivski? Bi bil politički? Bi bil thriller nekakov? E, bilo bi sigurno politike, to znam, bilo bi sigurno nešto smešno, bilo bi sigurno i neke fantastike i bilo bi sigurno možda i neke mitologije. Aha. Dakle, znam da zvuči čudno, ja nemam sada sliku u glavi, ali znam da je to mitologija, dakle, vezano za ove naše prostore, smešno, fantastika, znači nešto možda neverovatno i strašno, i politika, ono što bi moglo da se odnosi i na ovaj moj posao. Dakle, to su neke stvari koje me i zanimaju i privatno, i fantastika, i mitologija, i smešno, i ovo, tako da bi to pokušao da sve ubacim u taj jedan strip. Soki, toa znači deka si istražuval mnogo i si čital za Третиот Рајх, пошто да речем, ако ги трнеме овие хорориве и страшниве работи, они се и смешни, и имаат митологија, и има фантастика, а богам има и политика. Pa da, pa pogledaj ti samo Hitlera, molim te, pa takvog jednog zločinca, ali samo kad vidiš njega, da ne znaš šta je radio, on je komedija, komičan lik.
mali, sa takvim pokretima kao neki Louis de Fin, onako sam prpošni, i de, znači imaš jednog komičnog lika koji je neverovatni zlikovac, a to što ti kažeš da, i te kako opčinjen i okultizmom, tako da sve to vrlo zanimljivo. Ali konkretno fašizam i to nije mi zanimljivo, ja bih se radije fokusirao na sadašnjost, ali bi u sadašnjosti dao neke neverovatne magične elemente, jer uvek pokušavam u običnom životu da nađem nešto što je neobično. Tako da ja sad evo kad gledam kroz prozor tamo Aha. neku šumu, ja zamišljam šta bi moglo sve da prolazi kroz tu šumu. Slušaj, kako je navečer? Da vidiš izlazi Vesić. Ne daj Bože. I da vidiš sad iz šume izlazi Goran Vesić. E, dobar dan, to sam samo ja, bio sam u šumi, da vidim šta bismo mogli ovdje da posečem. Nikako! Vraćaj se u šumu. Vesiću. Slušaj, ušte jedno prašenje sagam za serijive, zašto od kaj nas imame впечаток дека во Србија, ама баш се снимаат многу серии. Као вие ги штанцате. Откаде пари, Кесичу, откаде пари за толку серии, бре? Никад више серија се није снимало, сваки дан излази нека нова серија, не знам, што ти кажеш, одокле те пари. Или име валјда јефтино снимају серије, немам појма, али да. Кој тоа финансира, Кесичу? Многу е тоа. И не само то, него сад сваки филм кој се сними, он се автоматски снима да буде после и серија. Така е. Да ga izdelimo. I onda šta oni rade? Oni snime puno materijala filma, jer će biti serija, a onda ne znaju kako da izmontiraju film, jer su snimali namenski za seriju. I sad, ajde ga skratimo da bude film. Tako da i ti filmovi svi koji će posle biti serije ispadaju polovični i nedovršeni. Jer nije kao nekad, imaš scenariju, imaš gvozdenu knjigu snimanja, snimaš, brate, film. Jedno delo od sat i po i to ne može da se ni skrati, ne može da se produži. A sad snime Boga oca materijala, aj sad to da skratimo na film. I on ispadne nikakav. Što vika, znači sekogaš, u sekoje snimanje ima neko što vika, šefe, a kako trebaše, prvo film ili prvo serija? I ono pojma ne znam. Ili moje rešenje je, evo, ja mislim, genijalno. Dakle, da se napravi scenario za film za tipo vremena, ali ako hoće već seriju, samo da pričaju glumci mnogo sporije. I onda imaju jednu strukturu, imaju početak i kraj, samo ga izdele na jedno 12 epizoda filma sa jako sporim da. Izgovaranjem. I mnogu dramska pauza. Mnogu dramska pauza. Gledaju se. Šta li misli? jadat. Pa, poleka jadat. To ti je dobra ideja. Mislim neka ke ti ja kupat. Firefly Production, kako se vika ti je, ima nekoj. Da, ima, da. Кесич, опиши ги следниве политичари у 1, 2, 3 збора. Значи, многу кратко. Тито. Тито, Шмекер, Бонвиван, Бонтон. Владар. Милошевич. Милошевич, зликовац, амбициозан, понекад шармантан. Добро. Вучич? Вучич. Амбиција, посвеченост, зло. Тоа е опасно тројство. Да, врло незгодно. А Дачич? Дачич, кловен, способан, спрема на све. Што значи способен кловен, Кесич? Знае многу да жонглира, што е тоа? Кловен значи спремност да се глупира, да пева, да дозволи да га Вучич овако као куче да тапше по глави. Способан значи да је он најдуговечнији политичар овде који је на власти, дуже чак и од Вучића. Он је био на власти за време Милошевића, после за време демократске власти био у коалицији и сада је наставио да буде у власти са овима. А шта сам још рекао за њега, заборавио сам. Не е ни битно. Кажи ми, да. Има ли шанса да ми помогнеш да го снимам Миле Додик? Како да стигнеме до него? Додика?
Da. A na Dodika, do Dodika je teško stići zato što on nikad nije kod kuće, on je stalno na nekoj žurci, on, on svuda ide, uvali se i kad ga ne pozoveš dođe na proglašenje ovoga, rođendan ovoga, godišnica ovoga, tako da njega je teško uvatiti, ali evo, mogu ja da ti pomognem jednom malom imitacijom Dodika. A ti, da bideš ti Dodik? Ajde da probame. Da... Gospodine Dodik. Je najlakši... Gospodine Dodik. Ви благодарам за гостувањето што одвоивте 5 минути. Македонската публика сака да ве чуе. Ете, што мислите да речеме од прилика за... Што мислите за добро прасечко? Кој е вашето мислење за добро прасечко? Добра прасетина? Што ми за добро прасетина? Под нас у Банилуц има добро прасетина, има јагетина, има добро свеже јагетина. Да дојдете ви, не, да дојде у Кола Скоп. Ако ви дојдете кај нас у Банилуц, па видите што е јагетина добро, покренат ќемо једно јање. Бич крпира, бич пиво и бич добре наше, наше музики. Поздрав за све гледалци у Македонији. Видимо се у Бања Луци. Кезич, која е тактиката за да направиш добра имитација на Додик? Која е равенкава? Што треба да имаш за да биде добра имитација? Нема никаква тактика. Како може да би така идеја за имитација Додика? Додика наруши имитира тако што затвориш уста и само причаш. Ako se pogledaš, namrštiš se, deluješ malo ovako komeđet i tamo pričaš tako znam. Mula sebi, dva mi se ne smožiš, možeš se staviti titlova, ne možeš staviti sobi me titlova kad se razumiješ. Mene to ne razumiješ što pričam, možeš staviti titlova, ne možeš staviti titlova, uopšte. I vidim se malo drugo. E, to ti je. Znači, samo mumlaš i znači, u prevodu. Taktika je da zatvoriš usta i mumlaš. Sad ti po želji možda da staviš titlove, a i ne moraš. Да. Добро бе, кажи, се љутат ли вака политичари, бе? Знаеш, ти се јавиле ли нешто? Не, па нима е привилегија, нима е част да дојду, да се појаве у нашој емисија. Па, кога нема у нашој емисија, то значи да тај нема никакву политичку моќ, да просто ние пред радаром, нема га. Да. Да сваки политичар се нада. Зато често кажу ови, како да кажем, симпатизери власти, а што не зезате мало опозицију? Па зашто да их зезамо? Шта они па раде да би нам дали материјал да их зезамо? Ја оќу, дај ми нешто што е смешно рекао. Джилас, Борко Стефановиќ или не знам. Бошко Брадовиќ е ту још можда и најактивнији, па га најчешће и зезамо. Так. Не можемо да их зезамо кад нам не дају материјала. Али за тоа Вучић, Дачић, Бакарец. Pa nema, to su sve klonovi Vučić, čija je jedina životna i profesionalna motivacija što više da se dodvore onome glavnom i onda preteruju i onda pokušavaju da se istaknu ko će više na grozni način da opljuje opoziciju. A pazi, ti pljuješ opoziciju koja je nikada jadnija, nikada sa manje snage, koja nema nikakvu moć odlučivanja, nikakve javne funkcije, nemaju direktore u javnim i ti gaziš zapravo nekoga koja je već na podu. A ovi se takmiče u tome ko će više i bolje i kreativnije da ga zgazi, ne bi li Vučić rekao, ovo je dobar, ovog ćemo, može se računati na ovog. Dobro je. Misliš da ga Vučić stvarno se zamara i gleda koji... Кој што збори, кој лае поише, која куќа е најгласно? Па наравно. Па наравно, па знам. Па наравно. И тај кој највише лае, тога ќе послати на РТС, када на РТС-о буде неки привид емисије дебатне, и где дојде некој из опозиција да каже неке ствари кои треба речи, е, на тога ќемо послати овог кој е у четвртак најболје лаја у Скупштини, е, њу ќемо дати овде шта да ради да лаје. Дакле, буквално да лајањем, односно причањем небулоза, покрива ово што опозиција треба да каже. Да. Има ту неке дебате, сукоба, идеологије, размишљање? Не, него само надгласавање да се не чује. Da se ne čuje i zato Orlić onaj i tako neki Martinovići su uvežbani u tome da pričaju u glas dok ovaj neko pokušava nešto da kaže. Eto, to je jedina njihova uloga. Služe, koga sme kaj lajanje, imaš kuće? Čuvaš mileničinja nešto, kuće, mače? Imam ovde na selu, imam jedno malo kuće, imam dve mačke koje nisu naše lične, nego su tu komšijski, ali mi ih imamo kad smo tu su. I imao sam jedno veliko kuće mastifa koji je isto tu bio seoski, ali je on otišao. On je bio dobar, ali je veliki i onda plaši ljude, juri ćurke i nekoga je odneo. I što praviš da rečeme, nedela, ponedelnik, vtornik, tije denovi koga ti se malku
по-лесни, по-лабави, без толку многу работа. Што правиш за мерак, за кејф, лично? Право да ти кажем, највише проводим време са децом. Играмо се, шетамо овде, мислим у понедељак креће школа овом старијем, он има 7 година, овај млађи има 3,5 године. И просто, шта је знам, волим да се видим са пријатељима, поготово овима који су се вакцинисали. И уживам највише у читању књига, а посебно стрипова. Кесич, многу ми е драго што одвои време. Знам дека ова ти е тебе недела, ден за семејство и така натаму, така што ти благодарам. Се надевам ќе ни дојдеш во живо, да те носиме во струга, да пробаш домашна ракија и да ни дојдеш во студио, до тогаш више ние да се вратиме у студио со публика редно. Хвала тебе што си ме позвао, било ми задоволство да причам са мојим братом македонцем. И имам, као што сам рекао, јако лепа сеќања на Македонију и сигурен сам да ќемо се видети уживо и радо ќу доћи и на ту ракију и на Охридските извори и у Стругу, да се подсетим дивне Македоније коју ја памтим, а коју сам најболје доживео у једном селу која се зове Лабуништа или Лубаништа, где су неки македонци ту сељани уз вино и мезе певали старе македонске песме. Ја сам био као дете ту и било е дивно вече и ја се сећам свих тих песама «Ајде слушај, слушај, Калеш Бреанджо» и осталих дивних песама. Тоа е моја Македонија. Браво, Кесич. Нема подобар начин да затвориме. Да си жив и здрав, маестро. Живели. Тоа беше Зоран Кесич, а ова е најдоброто од Македонија. Нормално, good nature, чевите. Овој пат овие си ги земам јас, а бога ми ке си ги земам и од ПКБ-та. Најдобрите премиум паштети, македонски се разбира, ПКБ-ско. Се гледаме ни едната недела, тоа беше се за оваа епизода, деден еден. Чао!